и мојата столица. Ајде. Ајде, да видиш како изгледа. По скали. Ајде, повели пред мене. Значи, овој ми е, гледај како е затекнат. Тоа е мојот мобилен, Да. кој ја разговарам со луѓе, не го носам. Ева ти кажам што све има. Ова се ношери кои ми служат за гледање од блиско. Кои ми се за оддалеку. Кога Браво. потпишам нешто, значи потпишам различни решенија. Гледај, ова се материјали кои колегите ми ги даваат пред секој состанок што го имам дента. Да. Например, еве ми даваат програма и подсетник за соработката со Република Полска. Ти реков нивниот амбасадор нов дојде и јас се подготвам со тоа што читам, за да можам да разговарам со него и да се договориме за некои заеднички проекти. Супер. И така, тоа е тоа. Ова се значи материјали, пишува за подпис. Треба доле да подпишам нешто. Еве, например, некој здружение на граѓани, фестивал, ми вика да ме канат на нивни фестивал, и ја подпишувам. Или ако можам да отидам одам живо, Да. ако треба да зборувам се обраќам, а ако не, како во овој случај, бидејќи имам друга агенда истиот ден, им давам писмо во кое ги поздравувам и им викам терете напред. Имате моја поддршка. Тоа се, не знам, тоа се материјалите. Ова најголем дел од дека што гледаш се пенкала со кои подпишувам. Еве, например, дел од нив. Еве ти. Да видиш, тоа се све убави пенкала. Вау. Од кај ти се? Ова ми ги даваат, ова првите неколку недели од кога бев избран за председател, кој како доаѓаш ми вика земи го пенкалово како подарок, ќе ти треба. Инаку јас најчесто подпишувам укази за закони, се викаат тие. Указ е парче хартија Да. кој го подпишувам за да може да почне да важи некој закон кој е изгласан во парламентот. Што не ќе го изгласаат, ама додека ја не го подпишам и не го објавиме во еден, се вика службен весник, на англиски се вика official gazette, за да го знаат сите граѓани, дури тогаш почнува да важи. И тоа се најбитните работи кои ги правам. Подпишам и други работи, али тоа најчесто го подпишувам. Што друго? Дали може ќе те интересира знамињава се? Зашо се 3 знамиња? Ова го знаеш? Македонија, Европа, а ова некако. Тоа е НАТО. Тоа е една воена организација во која сме членки. Тоа е НАТО алијанса, има 31 земја членки и ние сме една од нив. Таа организација се бави главно со безбедност. А Европската унија знаеш. Иначе да знаеш Германија, тоа е втората тковина, е членка и тамо, и тамо. И во НАТО, и во Европска унија. Супер. Ова е кафе. Пијам едно кафе, ретко второ кафе, ако е птен се задржам покасно, али па после 5 сат, попладне не пијам кафе. По принцип не, зашто не можам да заспијам после. Многу ми влија. Има некои колеги кои пијат и у 10-11 кафиња, ама ја не можам, пошто треба да останам буден до сабајле. А во колку сати почнува работата? Колегите почнуваат во 8 часот, Да. а јас доаѓам, ти реков и преска, доаѓам кога имам состанок. А, само Предходно, добро, тоа е околу 5 до 6 сати во текот на секој ден. Јас сум од околу 10-11 сат до 4 или 5. Тука, а пред тоа и потоа имам работно биро и просторија во таа другата куќа и тамо се подготвувам за тие состаноци. Така што мојот работен ангажман во текот на еден ден трае околу 10 сати. Ама не сум цело време овдека. И ова е интересно да ти кажам, да не рекламираме никога. Fisherman's Friend. Што е тоа? Тоа се бомбончиња, не сте ги виделе никад? Бомбончиња кога идам да држам говори, да зборам пред луѓе и ако се засипнам, че ако не можам да зборам, ми помага за да можам да зборам. Така што тоа е. Не знам, маските ми се останати тука од времето кога беше короната. Не да е Боже па да ни треба да ги фрлам. Да не подсетуваат на тоа лошо време. Да. Ова е многу интересен подарок, го добив скоро од еден американец. Дали знаеш што е ова? The White House. Гледаш белата куќа во Америка? Кај што живее и работи американскиот председател? Да. Гледај колку убаво е направена во стакло. Како тоа се прави? Не знам. Ама манака ме бендиса и го ставив тука убав украс на целото биро. Ова е интересно, ова морате оддалеку да го сликате, пошто е голема тајна. Овој телефон, едниот, овој уште поише, се за контакти само со шефовите на армијата, со генералите. Ако е нешто ситуацијата лоша, они ме барат или ја ги барам. Ова го викаат црвен телефон. За ептенитни ситуации. Не го сликајте се, тајна е тоа. Дојди. Ајде. Овдека имам неколку интересни работи кои ми ги подарувале. Сите книги што ги гледаш тие тамо и овие тука ми се подарени од луѓе кои доаѓале тука.
Сите. И ако гледаш и ова шахот е подарок. Види какви се фигурите. Гледаш? Многу специфични се фигурите. Да, овие како се правени? Дали знаеш што е ова? Си чула некој пат за компас? Да, компас. Кажи ми која страна на светот компасот секој пат ја покажува. Како код да го завртиш? Која страна? Секогаш во... Норд, Да, север, така, во гледаш? норд. Не знам кака е васа вига дали тоа. Тоа е. Тоа е компас, некој ми го подарил и тука тука гледај, се гледај исто. интересни какви подароци има се. Не. Гледај од некоја странска А. делегација што ми дале, што пише, може да видиш. 24 карати, ова е од злато. Ова е све од злато. 2 злато и то 24 каратно, многу квалитетно злато. А ова, значи, ова се истите Се книги? ова се книги кои ги подаруваме на дечиња кои доаѓаат како тебе. Да, А иначе овие другите што ги гледаш, например, овие тука и тие позади скроз, да. тие се ми ги носат мене луѓето да ги читам да кога доаѓаат или некое ново нивно издание. Што имаме тука? Оу. Тоа е светска историја. Така? Знаеш што е у превод. Да. World History. Тоа е скратена Да. светска историја на светот. Интересно. Важните се интересни и знаеш како го викаме ова пиле да го наречем? Како го викаме ние на македонски? Пиле? Не. Буф. Што друго има интересно овдека? Или ова како е? Ого. Гледаш? Луѓе доаѓаат кај мене, колегите знаат сигурно зашто они имаат список. Кој што ми донел кога дошол. И таму си има еден регистар во кој се е наведено, мај не можам да ги попамтам сите. Не можам. Иначе овие книги што ми се подарени, Да. по самите имиња на авторите знаеш од кого ми се подарени. Од самите автори ми се подарени. Браво. Така што тоа е. Ова екран имаме уште еден поголем. Да. Кога бевме доли у мозаик салата. Да. И кога доаѓаат ти реков странски амбасадори, правиме таму церемонијата, цела ја правиме. У време на ковид, нели не смеевме да доаѓаме, ниту смееа да патуваат, границите беа затворени, Да. и правевме онлайн. И тие нивните телевизор? акредитивни писма, ја ги примав онлайн и они ќе се појават на екран, не знам од каде. Да. И ја тука на сред соба застанат и така ја правевме таа церемонија у време на ковид. Ова ни служеше за помош да го Па да, завршиме и тоа е. тоа. Е, добро. Па слика е на Петар Мазев, Да. свика чичката, чината. Овдека пише Пандилов. Ова е на Мартиновски. Никола Мартиновски. Тоа беше од истиот чичка Никола Мартиновски. И оваа слика, ова е еден од најпознатите македонски сликари, Никола Мартиновски. Исто. И имаме од него уште една слика, таа таму. Глеј, колку интересно нацртана е. Да, навистина. Ето така, мислам дека и ова е од Мартиновски. Да, глеј, Да. Мартиновски, момче. Може ли девојка? Девојка? Не може, треба да знам. Ете, тие се. Ти викам и по некое време може да ги замениме, да ставиме други слики, а овие да ги вратиме во музеите, кај што припаѓаат. А то колку често го правите или тоа Па, ти за се жал, не сме одлучуваш? го направиле одамна. Сигурно една година или две не сме го направиле, а добро е да ги менуваш, знаеш, зашто стварно Македонија има што да покаже. Има Да. вредни дела и седи се овака као да си да речеме странска делегација некоја дојде. Можеш и не, од оваа страна ќе седеш, Добро. а од оваа страна обично седат моите колеги. Значи, македонска делегација, странска делегација и ја као домаќин овдека. Ја као домаќин. И те прашувам, обично прашувам кога пристигна. Да. Кој ти е планот, со кој се среќаваш и кога се враќаш. И после правиме вода, зависно кој човек ми е дојден на гости. Да. И пани носат вода и кафе, пошто ти малешка кафе нема. За неа сок. Па зашо да не? Не би и на водичка. Не, и Не сок и толку. сок. Сок и сок нема, значи овде ја командувам. Имаш чуено за, знаеш што е устав? Устав? Устав е највисокиот правен акт на секоја држава. Има закони и устав. Уставот е наврво. Да. Според уставот, председателот на Македонија во исто време е и врховен командант, се вика на вооружените сили. Тоа значи дека кога си кај врховниот командант, како ќе каже тој, како ќе командува, така ќе биде. Значи ќе Добро. пиеш и сок. Ако треба, Не, запркавам. Ако да се насмеем. мене ме интересира како изгледа еден твој работен ден, значи секој ден тука кога ќе дојдеш, како изгледа тоа? Сега, мојот ден се состои најчесто од средби со луѓе. Да. Значи, секој што побара, дали е граѓанин, дали е граѓанска организација, здружение, политичка партија, представници на државни институции, доаѓаат тука и изложуваат своите проблеми и бараат помош од мене за да ги решат. Да. Значи, кај мене нема состаноци во кои правиме, викаме, лав муабет, колку да ни помине времето. Да.
приватните средби си ги правам од другата куќа и значи овде овде сум само во официјално својство и разговарам само за тие барања и потреби што ги имаат граѓаните. Значи ти кажам, овде сум подготовката за средбите ја правам таму кај што живеам. А овде кога доаѓам, се среќавам со луѓе. На пример, во просек имам некаде околу 4 или 5 средби во текот на денот. И средбите траат негде максимум до 1 сат. Ако има поголеми проблеми или има повеќе луѓе кои сакам да ги сослушам, на крај сите, тогаш може да трае и подолго, меѓутоа обично таа 45 до 60 минути секоја од тие средби. И тоа и практично кај мене е само као на лента се знаеш, еден излегува или едни излегуваат, други влегуваат. Тоа е мојот ден. И се разбира, има денови кога излегувам надвор од Скопје. Например, одам по училишта, одам по градови, по општини, по помали места, кај што ги прашам луѓето таму кај што живеат, како живеете, кој ви е проблемот, можам ли да помогнам. Значи, 2-3 пати месечно најмалку излегувам и надвор од Скопје. 2-3 пати месечно. А и уште неколку пати сигурно од текот на секој месец во Скопје, бидејќи Скопје е голем град. Скопје околу третина од населението на Македонија живее во главниот град и тука има многу луѓе кои сакаат да ме видат или да побараат некаква поддршка за своите барања. И види, имаме една активност која не е врзана со проблеми. Да. Ќе свати некој дека само со проблеми се бавиме. Најголем дел од времето го трошам на тоа кај можам и колку можам да помогнам на луѓето. Меѓутоа има една активност која не е врзана со никакви проблеми. Ако има млади паметни деца кои имаат некаков успех, било која област. Значи имавме европски светски шампиони во видеоигри, баш во некои од тие видеоигри што се модерни и не знам како се вика, па се до најдобрите математичари, физичари, хемичари, значи луѓе од Македонија, дечиња кои успеале надвор, и јас сакам да го популаризирам, да го направам уште повидлив нивниот успех, што не е проблем. Баш сакам да кажам, гледайте, имаме и ние во Македонија вакви деца, и тие ми се најдраги средби, највише сакам така, среќам со вака млади паметни дечки као и момци и девојки кои што си ти, на пример, кои се талентирани и се успешни во некоја област. Тоа ми е онака, па скоро секој пат го правам тоа. Неколку пати месечно, било кој да е и ги примам тие луѓе. Да имаме, на пример, не знам, има еден дечко млад од Гостивар, мислам дека беше, кој е светски шампион у денсинг, танцување. Интересно. И знаеш што направивме доле у мозаик салата и играше таа својата победничка точка, ни ја покажуваше каква е. Интересно. Знаеш тука, да. Тука е интересно, така што ги примам спортисти и така. Одликувам, не ти кажав, одликувам и спортисти, они ордени што ги виде доле. Да. И одликувам и спортисти. Сега да не откривам однапред, али негде наредните пар месеци ќе одликувам и познати музичари од Македонија. Вау. Ма да оставиме тоа за понатак. А до сега ти од председателите што си ги запознал, кој од тие ти оставил до сега најголем впечаток? Еве знам нели за Хеа Штајнмајер, ама дали имаш Штајнмајер е европски господин. Да. Еден од најголемите господа кои сум ги запознал у мојот живот, зборувам од председателите. Меѓутоа, за да не збориме за политика само, а да останеме кај председателите или кај премиерите, некои држави немаат председатели, имаат премиери. Можам да ти одговорам кој ми бил онака како викате вие младите, фани онака најинтересен тип. Борис Џонсон, пронешниот премиер на Велика Британија, има многу смешна фризура. Многу смешно се однесува вака, се истурав од смеење дека зборевме со него. Зборам за неформалниот дел од разговорот. Да. Беше поранешен градоначалник на Лондон и беше премиер еден краток период. Тој ми беше најзабавен тип, ја сакам да речам. Се зборам за надвор од овој официјалниот дел кај што збораме за сериозни работи. Ми го идов во Глазгов пред 2 години, некоја конференција на ЮН за климатски промени. Да. Баш онака беше многу интересен човек, како соговорник е. Повторувам надвор од официјалниот дел кој беше се тие официјалните делови, официјалните состаноци се здодевни се, досадни се, како ти кажам. Посебно за мали деца кои што се ти вака, не ги интересира тоа, али он знае и најсериозните теми да ги заврти, знаеше да ги представи од нивната забавна страна. Многу интересен тип. Иначе дека бил, ја му викам, кога ќе доеш у Македонија, не се дошол никогаш. Не, вика сум бил ја во Македонија. Он беше долги години новинар, пред да биде премиер и политичар, и вика, као новинар пред 22 години јам дојде на Охрид. На одмор, неколку дена. Не сум го знал тоа. И така. А како би сакал ти да ја видиш Македонија за 20 години? Сакам да видам со многу повеќе луѓе отколку што има денеска, бидејќи многу се иселуваат, за жал, поради лошите економски услови пред се. И вака сакам млади деца кои што си ти да ги видам во Македонија, не во Германија.
За да се случи тоа во поголема бројка и што побрзо, тоа треба и јас и другите чичковци и тетки кои сме ангажирани во политиката да направиме тука да биде животот подобар. Значи и 2 дена од сега и 22 години од сега би сакал да ги видам луѓето во Македонија во поголем број и посреќни. И да сакаат да живеат тука во земјата во која се родени. Благодарам многу за одвоеното време денеска, дека снимавме едно интересно видео за мојот YouTube канал. Се надевам дека можев на моите гледачи да им покажам како изгледа еден работен ден на претседателот на Република Македонија. Навистина ми беше многу интересно и од кога почнав да снимам видеа ми беше до сега, значи како сон да снимам едно видео со вас и да се надевам дека на моите гледачи ќе им се свиѓа тоа видео. Ја не знам како да се благодарам на германски, пошто стварно не го зборувам јазикот, да мислам дека е соодветен збор данкешен. Да, би било добро, супер.